И како што најавив, гости во студио 1 на тема интерпелација на владата се Владко Ѓорчев, пратеник од редовите на ВМРО ДПМН, како и Павле Богоевски, независен пратеник од коалицијата на СДСМ. Добар ден и добре дојдовте во студио 1. Првото прашање е нормално за Владко Ѓорчев, он некој што ја поднесуваат интерпелацијата на владата. Владко, која е смислата на интерпелација во услови во период кога веќе е најавена реконструкција на владата? Прво, поздрав до вашите гледачи, драго ми е што сум прв пат во вашето студио, ви посакувам успешна работа, успешни емисии, да ги информирате што повеќе граѓаните за се што ги интересира. Би сакал исто така и на сите гледачи им го честитам големиот христијански празник Воскресение Христово Великден за многу години, Христос воскресе. И исто така на ромската заедница честит 8 април, денот на ромите кои што ние го одбележуваме во Македонија. Зошто интерпелација кога е најавена реконструкцијата? Па затоа што проблемот на оваа влада не е еден, двајца или тројца министри. Проблемот е целиот концепт, целата влада. Ние немаме ресор во кој што состојбите се подобруваат, ние немаме област во која што индикаторите се подобруваат, туку напротив се влошуваат. И едноставно имаме влада која што колективно треба да се замени. Имаме влада која што колективно ги разочарува граѓаните на Република Македонија. Имаме влада и гарнитура од СДСМ која што амблок, не е едно по едно поглавија, туку цела програма која што имаат напишано, апсолутно не ја исполнува и ветувања кои што исто така не ги исполнуваат. Значи, проблемите не се тука ресорски, секторски. Да, ги има, но проблем е целиот концепт, а тоа е отсуство на концепт. Добро, вие во образложението на интерпелацијата посочивте кои ресори и кои министри не ги задоволуваат вашите критериуми. Да. Од тука прашањето, ако тие бидат предмет на реконструкција, зошто тогаш е потребна интерпелација? Па не се проблем нашите критериуми, проблем е она што име на ангро ветено на луѓе во кои што секојдневно се разочаруваат. Знаете што, ние имаме ситуација каде што и големите поддржувачи и на шарена револуција, и на СДСМ, и на промените, и на заменувањето на владата на ВМРО ДПМН, најголемите поддржувачи. Луѓе што има пред година ден и тоа каков ентузијазам, и тоа како се разочарани. 9 месеци се доволен термин за да се побара гласање на доверба на владата, ако знаеме во каква состојба е затекна државата? Да, апсолутно, затоа што Македонија од пред некоја година која што имаше најдобри економски индикатори во Европа, број на отворени фабрики, зголемување на извоз, значи не, заложеноста не. Заложеноста беше неефикасно судство. Мислам, зборам за критериумите од ЕУ. Значи, ние имавме ситуација, можеме да збориме со бројки. Значи, ние бевме меѓу 5 најмалку задолжени земји во Европа. Оваа влада не заложи за 1,6 милиарди евра. Значи, извинете, значи, кога сме веќе ке заложувањата, секој еден кој што не гледа, секој 4-член семејство во Македонија е задолжено за 3.200 евра. Секој семејство е задолжено за 200.000 денари повеќе. За 200.000 денари повеќе од оваа влада, а една шајка немаат заковано, една бандера немаат направена. Ништо не е направено во државата. Се е адакта, се е закочено и прашањето кое што се наметува пред граѓаните е многу едноставно. Дали некој, дали било кој во Македонија, добро, освен пар министри, пар директори, дали било кој во Македонија живее подобро од што пред година дена? Апсолутно не. Така. Павле, како вие гледате на барањето за гласање на доверба на владата? Добар ден. Прво, јас би сакал да ви се заблагодарам за вашата покана и да ви посакам успех во работата со вашата нова телевизија и да се приклучам кон честитките за празникот Великден и за денот на ромите кои ги упати мојот колега. Што се однесува до барањето за интерпелација на владата, ние гледаме како добивка. Од проста причина што резултатите сами за себе зборуваат, а овој чекор кој што го избра опозицијата да се врати во суверенијето на оваков начин ќе ни овозможи една прилика во која што ние ќе треба да ги презентираме, ќе можеме да ги презентираме резултатите од сработеното, кои како што напоменав и тоа како зборуваат сами за себе. Иако јас не би сакал да се впуштам во фалење и во раскажување за успесите на владата која што ја представам, сепак би сакал да спомнам неколку од работите. Прво, во излагањето пред малку беше спомнато дека владата колективно треба да се замине. Тоа што јас би сакал да го искоментирам во контекст на тоа е дека за колективниот успех на владата и на структурата на власт повеќе од доволни се резултатите од последните избори.
Ако граѓаните во оваа држава сака колективно оваа влада да се замине барем дел од таа желба или интенција ќе ја покажа на резултатите на локалните избори, тоа што го видовме беше сосема различно, односно резултатите беа драстични во однос на владата предводена од СДСМ, односно политичката структура предводена од СДСМ. Втора работа која што би сакал да ја искоментирам е во однос на тоа што било ветено визави тоа што било реализирано. Сигурен сум дека во текот на утрешниот ден и јас и моите колеги ќе имаме поголема прилика да влеземе во деталите на ова. Но тоа што би сакал да го напоменам сега, тоа што би сакал да го ставам како призма низ која што сметам дека би требало да се гледат работите е следното. Прво, тоа што имаме група на резултати кои што може да се забележат уште сега. Статистички податоци, информации, бројки, цифри. Но тоа што треба да го имаме предвид е дека оваа влада и проектите кои што таа ги креира и имплементира се осмислени да имаат долгорочни, трајни и одржливи резултати. Добро, задоволни ли сте, бидејќи во образложението за интерпелација се спомнати кои ресори опозицијата ги смета како критични? Задоволни сте вие од работата на тие министри? Да се разбереме една работа. Во ниту еден момент не сакам да бидам сватен дека кажам дека оваа влада е без грешка. Напротив, грешки ги има, грешките се видливи, јавноста ги забележува грешки, допатува јавни критики и ние се обидуваме да се адаптираме на тие критики на најдобар начин што можеме. Но наодите кои што се изнесени во документот за барање на доверба на владата, во најмала рака се претерани, се извртени, намерно се представени на начин кој што ќе представи погрешна слика од читањето на оваа информација и така натаму. Односно, тоа што би можело да го забележам јас од читање на овој документ не е дека ВМРО ДПМН на вистина би сакала да ја оспори довербата која што претенциите имаат во владата на Република Македонија. Туку би сакала да внесе една една дискусија во која што ќе може да изнесе една плејада на обвинувања и за кои што смета дека ние немаме никаков контраргумент, а реалноста е сосема. Господин Ѓурчев, дали интерпелацијата беше единствениот начин да се вратите во собрание? Има повеќе начини, но мислам дека апсолутно Со оглед дека вие веќе учествувате во сите работни групи за подготовка на законите, дали практично ова беше еден вид на алиби за да повторно седнете во собраниските клуб? се работи за еден начин кој што го одбравме, кој што директно на јавноста ќе го соопшти она кое што луѓето, чаршијата, народот, секој град, секое село, секој мало или населба во Македонија го констатира, тоа е дека едноставно не ги бива. Дека многу ветија ништо не исполнија. Ние немаме област во Македонија во која што нешто може да се каже, еве, навистина се подобрено. Ние во Македонија заборавивме како изгледа да се отвори фабрика. Имавме ситуација пред 2-3 години, кај што секој месец се отвараше фабрика, сега Абер нема. Единствено Кочо Ањушев си ја тера својата фирма и толку, нели, пред некој месец дури се менуваше закон за него, да заради батериите, нели, без царини и така натаму, ќе дошол голем инвеститор, ќе се произведува, не знам, фабрика за електрични автомобили и така натаму, каде нема ништо. Имаме ситуација каде што внимавајте, Христијан, вчера ни се соопштува дека 35 бебиња во Македонија дека се умрени, мува не ги лазе. Добро, тоа е тренд кој не е само од сега, мора да признаете, тоа е посебна тема. Имаме ние тренд кој што не сме го видели и сме го забравиле 20 години наназад, а тоа е ние секоја втора, трета, четврта недела имаме убиство со куршум во глава. Тие работи ги немавме. Секоја недела имаме запалени автомобили на паркинзи. Значи, платите не се зголемени, пензиите не се зголемени. Значи, што е зголемено? Единствено е зголемен долгот на државата. Имаме 20, 30, 40 души во владата кои што треба да шират оптимизам на Твитер и тоа е тоа. А што беше случајот пред изборите? Случајот пред изборите беше во услови кога само 41 пратеник ја потпиша на барањето за интерпелација. Очекувате дека ќе помине? Или тоа ви е само алиби за да се вратите во собранието? Не, нас целна група не ни се апологетите на власта и пратениците. Нас ни е целта она што збора 2 милиони луѓе. 2 милиони луѓе велат дека целта и да не помине, вие да си го кажете ставот. Апсолутно не нашиот став. Да го кажеме општиот впечаток на народот, општиот впечаток на луѓето, а тоа е дека во Македонија има огромно разочарување. Оваа влада пред година дена дојде со огромни очекувања, со ветувања како никогаш досега и разочара како никогаш досега. Ние никогаш волку рано не сме имале волку непопуларна влада. Значи, ако ги погледнеме секторите, здравство, апсолутна катастрофа, труд и социјална политика,
Што се прави? Дали може Економија, се финанси, долгови, значи ние немаме област во живењето изминативе години на дена која што е подобрена, а разошарувањата на дневна основа се зголемуваат. Би сакал само да вратам, значи во ниту еден момент никој не оспорува легитимноста на желбата на опозицијата да гласа доверба на владата, тоа што е по знак прашање продуктивноста на тоа. Поготово веќе предвид нивната наратива, именно ниедна од информациите кои што мојот колега ги наведе не е точна, освен за цифрата на починати новороденчиња, за која што се уште немам чуено демат. Овака сега, мораме фрагментарно да разгледуваме ако сакаме да бидеме прецизни. Велите не бива, немаме област во која што не е хаос. Тоа што ќе се согласам со вас е дека тешко оди во најголемиот дел на области, но во сите тие области корените на проблемите се влечат од вашето владење, колега. Ако сакате, можеме да одиме област по област и да ви одам со идентификувани проблеми кои што се наследени, кои што се стекнати и кои што се уште представуваат пречка за нормално работење, а не па за унапредување на ситуациите во тие области. Велите дека секој месец имало фабрика. Не е точно, господин Горчев. Дури немавте ни ветување за фабрика за секој месец. Би сакал само една информација да кажам. Во времето на владење на ВМРО беше најавувано преку пресконференции, сечење на ленти, поставување на каменни темелници, отварање на 138 објекти, фабрики и други производствени или услужни капацитети во вредност од 3,8 милиарди евра, во кои што наводно ќе беа вработени вкупно 62.701 човек. Сега, 12 години подоцна, не имаме изградени само 51 објекти од тие најавени 138. Вистина дека 44 се уште во изградба, но тие 44 објекти се во различна фаза од изградбата. Најголемиот дел, се уште, иако се започнати многу одамна, се во самите почетни фази на изградбата на објектите и многу е веројатно, односно малку е веројатно дека некогаш ќе го видат светлото на денот. Што се однесува до до задолжувањето. Вистина е дека оваа влада се задолжува. Но тоа што е многу клучно, тоа што можеби намерно го испуштате, е како се трошат тие пари. Која е каматната стапка за тие пари? На кој начин флуктуира нивото на доверба од страна на странските инвеститори во Република Македонија како субјект на пазар. Тоа што би сакал да кажем е дека во однос на задолжувањето и раздолжувањето. Најголемиот дел од Добро, мисли веројатно на 500 милиони еврообврзници. Да, и тоа би сакал да го кажам дека се исплатени 95 милиони евра за првата рата на ПБГ аранжманот, 90 милиони евра од страна на претходно издадените еврообврзници, расчистен е долгот од 75 милиони евра кон Deutsche Bank и така натаму. А при цело тоа време Република Македонија добива еврообврзница со каматна стапка од 2,75%, односно рекордно ниска каматна стапка. Со други зборови, се задолжуваме, ги отплаќаме вашите долгови и за возврат плаќаме пониска камата во иднина. И во однос на здравството, само би сакал да искоментирам, ке извинете ако земам дел од времето, но тоа што би сакал да го напоменам е дека мораме да ги расчистиме овие работи, имајќи предвид дека стратегијата на опозицијата е само бомбардирање со неосновани обвиненија. Велите за проблемот кој што го имаме со постнатална нега на дојничињата. Тоа е така, тој проблем постои по долго време. Република Македонија е земја со највисока стапка на смртност на дојничиња во постнатална нега во Европа. И тоа е тренд кој што го наследивме од вашето владење. Втори во Европа. Втори, пардон. Тоа што се обидуваме да го имплементираме. Прво, на ниво на квалитетна здравствена услуга, во периодов се спроведува обука за гинекологија и акушерство. Добро, тоа го образложи директорката на гинекологија, пред известен период беше гостинка во тука. Знаете што? Проблемот на мојот соговорник е што брани нешто што е неодбранливо. И може да се најдат сите изговори, еуфемизми и така натаму, но неодбранливо е. Знаете како, значи видете, ние ветувањата кои што ги дада, зборот е збор, не да се сеќавате. Едноставно сега е мртво слово на хартија. Внимавајте, нас која ќе беше реторикава пред година дена некој да им излезеше да кажеше 35 новоодреденчиња се починати. Па 10 шарени револуции ќе ни кренеа. 50 пати ќе се собереа пред министерство. А сега тоа го прават и ќе најдат некој изговор. Имавме ситуација каде што со месеци или тоа беше главната обврска, им излегува податок вчера за јануари, февруари, март и тоа е тоа.
Значи, нека не зборуваат постојано, нека не зборуваат за ланскиот снег. Знаете што? Значи, знаете, ама билдање поени на животни судбини. Јас Па еве го тука, значи, однесува за двајцата тоа. Билдање поени на човечки судбини. Без оглед за кого и да е, директорката на гинекологија беше гостин, ги образложи тие. Значи, билдање поени на човечки судбини има име и презиме, тоа е С, Д, С, М, година назад. Сега, еве ќе ви кажам, една работа можеме, нели, но мислам дека е ова, како да кажам, еден вака поочигледен пример за очигледната неспособност која што ја гледаме. Тие ни ветија 500 км автопат во 4 години, така? Значи, тоа беше ветувањето, 500 км автопат, до сега требаше да имаат 130 км автопат направени. Абер нема таа работа. Значи, единствено нешто што ќе опуштат сега за некоја недела е Демиркапија Смоквица 30 на километри кои што се направени во владата на ВМРО ДПМН. Изминативе 10 месеци. Ги поправа, не, да бидеме реални. Че да ви кажам, еве реални. 1 метар, значи патот е година дена готов. Година дена, единствено нешто што требаше да направат е да поместат еден далековод, но не на самиот автопат, туку на ридот кој што е во близина. Владко, да се вратиме на темата. Ако може да се вратиме на темата, само ако може, не, ова се легитимни теми, може сакаме да вратиме. Добро, за вакви детални прашања утре ќе имате можност со собрание. Може ли да се доврши? Повелете. Да се докажам. Патот Демиркапија Смоквица, значи ветени 500 км автопат. Ништо не е направено. До сега требаше има 131 км немаат направено. На автопатот Демиркапија Смоквица 1 метар асфалт немаат ставено, се е ставено порано. 1 метар банкина немаат ставено, се е ставено порано. Еден знак немаат ставено, сите знаци се ставени и готови. Требаше автопатот да го отвора 10 дена откако дојдоа на власт. Зошто не го направија тоа? За да кажа дека не, а далеководот е на ридот. Информирајте се, појдете. Односно на локација што не сме да. Значи, знаете што? Тоа е на 30-40 метра од автопатот. И година дена ако менјавате еден столб по автопат, Господ напомаш. Значи, појдете со младите од Гевгелија, појдете со младите од Кавадарци од Неготино, година дена возат на тој автопат. Затоа што не го отварате тој автопат, 3-4 луѓе требаше да загинат изминативе 10 месеци, затоа што вие не сакате одинајат да отворите автопат кој што ви е готов. Значи, бујрум, испорачајте го она што сте го напишале. Вие напишавте 500 км автопат. 1 метар автопат немате изградено, ниту има абер да се изгради. Значи, она што во моментов на Македонија се случува, во економијата е тотално фијаско. Наследивте една од најдобрите економии во Европа по раст, по отворени работни места, со најниски даноци. Сега донесовте само за олжување, еден денар не се зголемени пензиите, еден денар не се зголемени платите, нови работни места не се отвараат, се зголемува акциза на луѓето, акцизата за горивото, сега ќе воведувате нови даноци, абер не е, ништо не е мрднато во државата. Да оставиме простор за реплика. Моментот да одиме чекор по чекор. Јас би сакал со седа да влеземе. Најлоша економија во Европа. Не е така, господин. Најлоша економија според бројките. А инаку, ако зборуваме за свет на фантазии, не знам и така натаму описи и слично наративи, можеме до задутре. Да оставиме простор за реплика. реплика. Ништо не е направено. Првата работа која што ја искоментиравте за проблемите во здравството за смртност на новороденчињата, рековте брани нешто што е неодбранливо. Не, напротив, ние немаме никаква намера да бегаме од нашиот проблем со трендот кој вие го оставивте. Ние се обидуваме да го решиме, ние го решаваме проблемот. Тоа решавање нема да дое преку ноќ и тоа се начините на кои што тој проблем се решава. Со подигање на капацитетите кај постоечкиот персонал, со дополнување на персонал каде што фали, со подобрување на техничките услови во ординациите. Што е нешто и во салите, што е нешто што го правиме и што работиме. Сигурен сум дека ќе имате време утре да чуете детали. Наредните работи кои што ги спомнавте, поготово за аспектите за автопатиштата. Едно најголемите лаги кои што доаѓаат од страна на опозицијата, тоа дека ништо не се прави на поле на инфраструктура. Видете една работа. Прво, тоа што ние го наследивме, да, имаше голем број на автопатишта кои што процентуално беа изградени до одреден степен, но клучните работи беа заборавени.
колегата од Преска зборува за патот Демир Капија Смоквица, за далновод кој што наводно бил на 40 метри, ама не е проблем на колку метри. Проблем е што стандардот за изградба на автопатишта не дозволува да биде таму. И вие сте изградиле цел автопат каде што не сте смееле да изградите. И сега проблемот со решавање останува кај нас. И луѓето кои што починале поради недоволни безбедносни услови на автопатот, како што вие велите, дури ако е така, тогаш проблемот дали е во оваа владеачка структура која што се обидува да ја реши ситуацијата или во претходната владеачка структура која што оставила отворена струја на 40 метри од автопат. И поради тоа тој автопат не може да се пушти во употреба. Кога сме кај тој автопат? Би сакал може само една работа ви кажам, господин секунда, само една фуснота. Секунда помош, издадени се дозволите за дислокација. Господин Богоевски. Значи вас не може вас не е поетата да се навикуваме. Ве молам една реченица, дајте ми ја да кажам разменуваме аргументи. Ако дојдете да се зборите, утре ќе имате простор. Само една реченица ви кажам. Господин Богоевски. Претходната гарнитура можела да направи цел автопат со тунели, со мостови, со аквадукти, со чуда врагови и така натаму. Цел асфалт е направен. Вие година дена еден далновод 30 метра не може да го поместите. Па тоа е фијаско. Значи, зашто цела држава мора да се занимава со еден автопат, луѓе да гинат, дали може да се слуша? Сега ќе ставите клисура, а тука ќе ни зборите, ќе ни кажувате приказки. Представувате факти, господине Ѓорчев. Ништо. Во Скопје никогаш не било повалкано. Куќиња паѓаат луѓе. Сега завршивме за автопатот за кој што загадувањето рековте чист воздух ќе направите. Не знам, на секој ќе му дајете инвалидска пензија. Одберете тема, господин Ѓорчев. Ветување за вработување. Една дупка во Скопје не е закрпена. Една дупка не е закрпена, имате сите можни градоначалници. Ама направени измена 9 месеци. Ние збориме една бандера не е. Да се вратиме на интерпелацијата. Една шајка не е закована година дена. Дали може само една секунда за автопатиштата кој што ги зборува? Значи начинот на кој што колегата зборува дека стварно ништо не е правено, не е така. Се што имате вие правено, било избрзано, било незаконски, било нестручно изготвено. Ние повторно проекти кои што се скоро во својата завршна фаза, мораме да ги враќаме на сам почеток бидејќи биле сгрешени уште во фазата на проектно планирање. Бидејќи биле испроектирани, биле најавени, не биле обезбедени пари за нив и така натаму. Но проблемот со далноводот е решен, морам да ви информирам, и проблемот не е така краток како што вие велите. Ја преместуваме бандерата до доба. Треба да се направат истражувања, треба да се направат процеки, треба тие процеки да бидат одобрени од соодветните органи и дури тогаш да се премести. Ако вие го направевте тоа така на почетокот, можеби ние немавме да имаме проблем и немаше биде никаков безбедносен ризик тој автопат. Тоа е тоа. Секунда, сама година дена менја. Ќе имате можност во дополнителното прашање. Владко Ѓорчев, ако барање за гласање на доверба на влада е демократско право на опозицијата, никој не би го спори барањето, но она што вие додека бевте на власт го зборевте дека Собранискиот пулт е местото каде што треба да се вкрстуваат аргументите, зошто 4 месеци не бевте таму и зошто практично дозволивте опозицијата да биде сама на терен? Па затоа што ние сме единствена земја во која што во Европа во која што има политички затвореници, затоа што влегоа со специјалци, со автомати, со без симнат имунитет, без било каква процедура и затоа што направи од Македонија да биде земја со најголем број на терористи на светот по глава на жител. Нема потерористичка држава според нивниот наратив, нема потерористичка држава, нема потерористички народ на светот од овој тука. Затоа што единствена работа која што имаат направено во година дена е катастрофално, криминално, надвор од сите процедури носење на закон за јазици. Че законот за јазици го суспендира правото на партеници да поднесуваат амандмани. Значи ние легитимно и легално, значи кога ги исфрли новинарите, така? Значи тогаш претседателот на Собранието Трајко Вилјановски беше исфрлен надвор. Тогаш оваа гарнитура сакаше да спречи носење на буџет на Република Македонија да турне државата во економска криза, не може да се исплаќаат плати, пензии, субвенции и така натаму и така натаму. Значи сега имаме ситуација каде што претседавачот кој што ги води седниците, кој што со недели и со месеци рецитираше поезија и молчеше на говорница за неговите амандмани, сега нас на опозицијата да ни каже нема амандмани, го ставам законот на гласање. А овие да ќутат, да молчат. Зошто ќутат и молчат? Знаат дека е погрешно, но тоа е коалицијата, тоа се врските што ги презеда. Значи, дневната желба, дневната обсесија, дневната агенда на оваа гарнитура
е да остане на власт. Како ќе остане на власт? Со прекрпена коалиција. Затоа што секој ден двајца да кивнат и имаат владена криза. Значи, главната обсесија не е да се спроведуваат проекти, не е да се направи нешто за народот, не е да се направат плати, пензии, да се направи некоја фабрика или нешто конструктивно. Дневна обсесија е да се задржи парламентарното мнозинство во собранието на Република Македонија. Дали вие го задржувате вашата пратеничка група со оглед дека само 41 пратеник се потпиша на барањето за интерпелација, делот членовите на вашата коалициона група веќе излегуваат од Амди Бајрам, да речеме, или претеникот од Гром? Па да, нели Амди Бајрам мислам дека поради програмата и програмските определби се приклучи на СДСМ, така? Па вие знаете, бевте со него во коалиција 11 години. Вие ги знаете неговите чекори најдобро. Не, сега најдобро ги знаат тие. Затоа што нели нивни прозивања беа дека тоа ќе биде високо принципијална коалиција, нели така натаму и така натаму. Погледнете нивна коалиција, секој ви едноставно посипување со пепел. Најголемото разочарување од оваа гарнитура доаѓа од луѓето кои што најмногу ги поддржуваа на дневна основа. Секој ден има скандал, секој ден има автоголови, а една година не е поминато. Значи, она што нас не интересира... Ова го подкрепувате со резултатот од последните локални избори? Не, тоа беше апсолутно наследство. Локални избори каде што нели они кажуваа дека за наследство на избори се ја води предмет од времето на ВМРО. Видете, ќе видиме понатаму они како победија на овие избори. Значи, ова беа најкатастрофалните избори. Имаме мртов човек. Кога ние во Македонија сме на мртов човек? Мртов човек имаше око не им трепнало. Око не им трепнало. Значи, апсолутно, знаете како, добија безгранична власт, имаат безграничната власт и мислам дека си даваат автогол. Така што нивната трка и трката не е со нас. Бујрум повелете, спроведете го тоа што сте го ветели. Значи, нивните активисти одеа од куќа до куќа и велеа без гајле синот трга за работа за 3 месеци, керката трга работа на 3 месеци. На дет му треба, не знам, инвалидска пензија ќе добиеш, ти ќе добиеш тоа, ти ќе добиеш тоа. Сега тие луѓе на кои што им ветуваа на лична основа, сега им ја вртат главата. Значи, нема ништо од 500 евра плата, нема ништо од нови фабрики. Буквално да дозволиме Павле да значи само да едноставно да завршам или заокружам дискусијата. Ние го констатираме она што народот го збори, еве да ви кажам јас за Великден бев во шаренолики друштва со луѓе и за ВМРО и за СДСМ, не можам до збор да дојдам од луѓето кои што се разочарани, кои што гласуваат за СДСМ, сега тие ги кажуваат оние работи кои што јас сум ги кажувал година, 2 или 3. Би сакал неколку работи. Павле, реплика па имам прашање. Да, ќе се обидам да бидам многу краток. Прво, за приведувањето на колегите претеници за тоа дека наводно имаме политички затвореници, дека сме најтерористичка држава и така натаму, и за бојкотот на опозицијата, не. Бојкотот на опозицијата не беше од никакви принципијални причини. Бојкотот на опозицијата беше со единствена желба да се блокираат и да го влечат сите можни процеси кои што се од реформско значење за Република Македонија, за да можат после недостатоците на реформски план поради пробиени рокови, поради нивната несоработка, да ги интерпретираат како слабост во работењето на оваа влада, што всушност денеска и се случува. За почеток би сакал да кажам дека јас имам забелешки околу начинот на кој што беа приведени дел од претниците, забелешки кои што се наоѓаат во извештајот на Народниот правобранител, но тоа во никој начин и во никој поглед не сме да ја оспори легитимноста на самото приведување. Ние никогаш во историјата на Република Македонија не сме имали ситуација каде што судот барал одземање на имунитет на пратеника, тоа не било одобрено. Добро, што ќе го ставиме на истражните органи најдобро, не е добро политичарите да се мешаат. Колегата Владко Ѓорчев рече дека сме имале најголем број на терористи во светот. Па колега, вие само што ја прекршивте презумцијата на невиност на луѓето кон кои што тврдите дека ги браните. Тие луѓе се уште не се осудени, се само сомничени. Да видиме како ќе се одвие постапката и како ќе заврши. Но се додека вие исходот на таа постапка го условувате со ваше учество во реформите кои што е неопходно за да бидат успешни, вие ја држите оваа држава заложник. Од позиција на опозиција, што е уште пострашно, колега. Понатаму, во однос на интерпелацијата на влада ќе биде мотив, можеби и предмет за размислување за најавената реконструкција или преговорите за тоа веќе се завршени?
Тоа прашање би требало да Критиките за одредени сектори зборам. Тоа прашање би требало да биде упатено до представниците на извршна власт, до премиерот, до политичките субјекти кои што се коалиција во извршната власт. Тоа што сум јас сигурен и тоа што јас го знам е дека луѓето кои раководат со владата се на пат на постојано себе преиспитување, на постојано себе евалуирање и дека тоа што го видов до сега не се плашат да признаат кога сгрешиле и кога ќе треба, кога нешто може да биде подобро и кога треба се преземе дури радикален чекор за да тоа нешто биде подобро. Па така во тој поглед очекувам критиките кои што ќе дојдат утре, кои што не мора да бидат само од опозицијата, може и некој од нас ќе има критики, ќе видиме. Така да целосно очекувам критиките кои што ќе дојдат утре да бидат плодна основа за размислување од страна на носителите на извршната власт во која насока да се движи најавуваната реконструкција. Не можам да не ве прашам пред крај, во четврток е годишница од шарената револуција. Успеавте да го задржите духот и да го внесете во владините политики или со владините политики го задушивте духот на шарената револуција? Би рекол дека средина... Сте задоволни вие, дали ви се исполнети и прифатени барањата? Мислам дека може многу подобро, но исто така мислам дека напредокот што е постигнат е без преседан во македонска. Ви може да излезете во четврток доколку символично се соберат представници на шарената револуција на чело со нив? На чело не, да им се придружите, дали би можеле тоа? Би сакал да бидам дел од групата која што би скочил. Така, Владко Ѓорчев, сосема за крај. Што после среда, после интерпелацијата, и сами рековте дека не очекувате, туку тоа го правите за да слушне јавноста, да ги слушне вашите критики. Се враќате во собрание да учествувате во сите во носење сите пакети реформи и законски реформи? Оние закони кои што се неопходни за ЕУ интеграција или не? Прво, два збора за шаренава револуција, односно шарената манипулација. Мислам дека тоа е најголемата лакрдија во поновата македонска историја. Многу луѓе се внесоа себе си во тоа. Зашто? За 30 души да добијат место во влада. И ништо друго. Така да собирот наадекватно место за собир на сегашна шарена револуција е во ресторанот во влада. Нека си седнат, нека си нарачаат пијачки, ручек, доручек, не знам, вечера и толку. Толку остана. Значи, високите големи... Дали во четврток се враќате во собрание? Високите големи идеали на шарената револуција. Добро, не бевте вие дел од нив, не може да говорите во нивно име. Се сведа на пар договори за работа, ангажмани и така натаму влада. Значи, имаме еден синдром каде што големите револуционери стануваат естаблишмент, каде што ги забораваат ветувањата, ги оставаат соборците, чао, пријатно, ние сме сега естаблишмент. Од четврток ќе гласате за законите кои што се дел од пакетот реформски закони, закони за судство? Се што е реформски ќе поддржиме, но они едноставно се изгласаа се што може да изгласаат. Ние не бевме неколку месеци во собрание, они вака, нели, велат не се гласачка машинерија, а во 2 сата поминуваат 60 точки на дневен ред. Добро, вие ги оставите. Значи, па да, ги оставивме. Може да префрлате вина кога вие ги оставите. Па не, да не може да каже дека сме виновни. Има ли закон на владата кој што и не е поминал? Нема, се си поминаа. Ги подобрија состојбите, народот е задоволен, не. Значи, основното прашање се сведува од сето она што, од целата оваа лакрдија која што е приредена на Република Македонија, дали било кој живее подобро од што пред година дена. Значи да сумираме, во четврток се враќате на дебата и освен 20 души што се реши себе за реформските закони што се предуслов за ЕУ-НАТО интеграција, така? Законот за судство во четврток. Освен 30 души што се реши и што се влегува во институции, никој во Македонија не живее подобро. По неуспешно условно речено интерпелација се враќате во собрание да ги учествувате во дебата за законите? Ќе бидеме во собрание, ќе го кажуваме мислењето на народот. Конструктивна опозиција или повторно би блокирале? Народна опозиција. Она што го кажува народот, а народот е незадоволен, народот е разочаран и секој ден се повеќе и повеќе. Значи, тогаш бидете дел од парламентот, па пренесувајте го ставот таму, за тоа сте платени, така? Тоа ќе го кажуваме, тоа ќе го повторуваме, ќе ги потсетуваме на нивните ветувања. Многу ветија, ништо не сторија, многу излажаа. Во ред, благодарам за... Сакате да се надополните или да завршуваме? Шарената? Кратко, да. Ајде. Идеалите на шарената револуција, колега, ќе ги видите во тоа што Никола Груевски почесто оди на судење него што и на работа во собрание. Во тоа што обрачот на прогонот се стегнува, се стиска се повеќе и повеќе околу криминалното здружение кое раководеше со вашата партија. И идеалот на шарена револуција е третманот кој што граѓаните го добиваат од својата власт. Не е
кој тоа лично е на власт, туку како се однесува, која одговорност има за своето однесување и кој третман го има кон граѓаните. Идеалите на шарена револуција можете ги видите по критиките од јавноста и по начинот на кој што оваа влада се однесува кон тие критики, по адаптирањето на своето однесување, по прифаќањето на својата грешка, по отвореноста во креирањето на политиките кон граѓанскиот сектор и кон другите чинители кои зајагат. Ова жестока дебата е одлучно најавување. Знаете што? Фрази, пароли, ветувања, значи зборење за ланскиот сек, не се повеќе опозиција. Сега се власт, бујрум, криминалите го реализира. Ова жестока дебата е одлично Ништо не е навестување за она што може да се слушне во собрание утре. Така е, апсолутно. Јас овде го одјавам разговоров со господата Павле Богоевски и Владко Ѓорчев. По кратката пауза продолжуваме со Студио 1. Благодарам.